Ние сметаме дека до сега сме успеале да ја оправдаме стекнатата доверба и дека заедно со граѓаните во иднина ќе можеме да работиме уште посериозно и уште повеќе за постигнување на заедничките потреби и цели. На 4. јуни Македонија игра против Ирска и сите ќе навиваме за Македонија, тоа е нашиот најголем интерес и желба. На 5. јуни ќе имаме еден изборен надпревар и мислам дека заедничка цел повторно на 5. јуни ќе биде да победи Македонија. Она што го имам како апел, исто се однесува и до членовите на Социјалдемократскиот сојуз, од Битола, но и од цела Македонија. Сметаме дека секој има право на своја определба, лично обедување, но секој треба да знае дека нашиот најголем заеднички интерес е Република Македонија. Да не дозволиме било кој политичар, било чива кариера, која што може би е доведена под знак прашалник, да манипулира со граѓани, со луѓе, со членови, со политички определени или неопределени, затоа што на 5. јуни имаме една добра прилика во името на честа на предходните поколенија, на нашата генерација, на градот Битола, на Република Македонија, да го обелиме образот на нашата држава и да покажеме дека знаеме достоинствено, мирно, демократски да изразиме својата политичка волја. Нека победи по добриот, нека победи во демократски дух, за да победи Република Македонија.